После долги години во Вардар и играње на сите натпревари против Рајн-Некар овде во Скопје, Илија Бутовиќ доаѓа во Скопје како ракометар на Рајн-Некар и го очекува овој дуел против Вардар. Што може да очекуваме утре и може ли ќе ве видиме ли во дресот на Рајн-Некар со оглед на тоа што имате повреда? Па, прво да кажам дека мислам дека ќе биде многу тешка утакмица утре. Мислам дека Вардар е во многу добра форма, во многу добра позиција. И да кажем да дојдов, малку е чудно чувство, ама тука не се чувствувам како гостин, тука сум како дома и многу ми е мило што дојдов и нема да играм за сигурно, ама сакав да дојдем, пак да дојдем во оваа сала да осетим оваа атмосфера. Каква е формата на Рајн-Некар и што може да се очекува од овој натпревар утре, бидејќи Рајн-Некар е една од ретките екипи кои што имаат победувано во оваа сала против Вардар? Да, па мислам дека и ние сме спремни. Вчера имавме исто тешка утакмица дома. Денес патувавме, стигнавме, сега имаме тренинг и да се спремиме за утре. И да кажем пак, мислам дека ќе биде многу добра утакмица и затоа е и проглашена за Match of the Week. Уште колку останува од периодот за рехабилитација за повредата? Па, мислам дека наредна недела треба да почнем со тренинзи, па полека ќе видиме. Очекувавте ли ете да биде и Вардар во една ваква форма во која што ја покажува во овие први три средби, со оглед на тоа што заминавте неколку од оние ракометари кои што го носевте товарот во последните години? Да, ама сите зборат и пред сезона дека Вардар нема да биде како лани или претходни години, ама Вардар покажа дека е голем тим, со добри играчи, со добар тренер, играчи и борци се навикнати на победи, имаат победнички менталитет, така да само се наставило тоа што е било претходни години. Благодарам многу и секако ви посакувам, ако ништо друго, барем да ве видиме со Вардар и Рајн-Некар заедно на Final Four во Па е, да Господ. Фала и на вас. Пријатно.